ама мислиш што звучите? Ова е некоја специјална најава за вечерашната гостинка? Тако, некоја интро, да. Добро вечер, ова е новото издание на улица Македонија. Јас сум вашата домакинка, Бојана Скендеровски, но тоа не значи дека добро готвам, тоа значи само дека денеска јас и мојата гостинка ќе ви пренесеме целата позитивна енергија на овој свет. Таа е една од најшармантните дами кои што сум ги сретнала во својот живот и една од најубавите македонки кои што некогаш се родиле. Една прекрасна реализирана жена која што својот живот го води по една константа, баш пред малку зборувавме и изгледа од страна кога гледате како тоа се функционира некако совршено, иако велатне ли совршенство не постои. 23 години се занимава со манекенство, заедно со незиниот сопруг кој што 33 години се занимава со манекенство. Сето она знаење од јавниот живот и естрадата и од она што се вика манекенство во Македонија го пренесуваат на помладите генерации. Таа е заштитно лице на многу брендови во Македонија низ годините, но пред се е една убава, реализирана жена и среќна со сето она што го работи и живее. А вечерва наша гостинка Светлана Црнокрак. Повели Светле. Добре ден, улица Македонија. Да не те збунив. Премногу убави зборови, благодарам Бојана. Многу ми значат овие зборови, посебно нели кога ќе ги каже жена на жена, женско на женско. Благодарам за прекрасната најава, да. Многу ми е драго што си на улица Македонија и ова не е клише за добре дојде. Ова е навистина така затоа што те следам од времето кога беше прва придружничка на изборот за Мисла Македонија 95-та година, кога се презиваше Керазовска и кога навистина изгледаше преубаво, а јас како една тинеџерка клинка ги собирав сите слики кои што се појавува во тогашните списанија, односно единственото екран. Да, екран. Екран го организираше тој избор Мисла Македонија и мислам дека сите со нетрпение го очекувавме. Традиционално се одржуваше нели финалната вечер во хотелот Силекс и тоа беше за сите нас, да, во Охрид во хотелот Силекс, тоа беше спектакл невиден. А Силекс во тоа време беше еден од редките хотели кои што имаа базен, да, па тоа се случуваше околу базенот. Так. Имаме многу муабети за вечерва, чаша винце, женски муабети и да се вратиме наназад, а и во сегашност. Ајде повелицата што си моја гостинка. Момци, може да не разгалите со некоја музиче. Така нежно како што знаете. Сеца својата кариера ја почна на 18 години. Значи, дали од дома рекоа, чекај да станеш полнолетна, па ќе те пуштиме во белиот свет? Па не, вака сега. Бидејќи сум гостиварчанка, не родена во Гостивар. Мајка ми беше токму иницијатор, тогаш имаше екран, како што кажав, нели екран го организираше изборот Мисла Македонија. И полуфиналните вечери беа низ градовите, низ Македонија. Значи, локално во токму, ете, кај мене во мојот роден Гостивар. Мајка ми беше виновникот што ме пријави на тој избор. И за чудо, јас победив на тој избор. Не, тоа вопшто не е чудно, тоа е реално. Се изненадив јас лично, затоа што до мој 18 години буквално не знаев да одам на високи подпетици. Добро. Бев како машко, игра фудбал со машките, се надпреварував во разни спортови. Барав од моите да ми купат купачки, патики, да. Така да бев како машко. Тоа беше мој, мислам, самиот тој избор ми направи пресврт во животот. Односно, од тој момент, кога почнав веќе, нели, да одам со високи подпетици, да се однесувам како женско, да кажам. Се пробуди жената во светле. Да. И од тогаш веќе, кога почнав ги засакав тие високи подпетици, до ден денес сум се мој најверен пријател, да кажам. Да, и твојата професија, некако го бара тоа и убаво ти прилегаат, и тоа е најженствениот дел и најженствениот дел од женската гардероба. Па да, јас уште како тинејџерка, бидејќи бев средно, да кажам, до осмо одделение бев меѓу ниските во класот. Тренирав, односно одев на гимнастика и постојано на мајка ми кажував, дај нешто, најди нешто, дали некој апче да ми дадеш да пораснам, бидејќи сум најниска во класот и така некако се поклопи. Нели, вела дека ако си гимнастичарка, не растеш толку, кај мене сите во семејството високи. И после тоа се преориентирав на кошарка. Почнав да тренирам кошарка. И се дали кошарката тука, мада мислам дека сепак е тоа генски нешто. Да, сигурно. Најднаш се извишив и откако се извишив, е сега настана обратно.
Значи, почнав, за разлика од моите другарки, кои што беа пониски од мене, да се згрбавувам, да не сакам да се исправам, па не можам дечко да си фатам. Сите дечковци кои што ми се допаѓа, тоа време беа пониски од мене, да. Некако ми се нави тој комплекс. Почнав, сам онака за матурата моја и како со штикла, штикла, да. Се беше рамно, значи се беше патика, се беше старки, се беа некои такви, да се појавеше барем малце некоја штикличка, леле, не, тоа е високо за мене. Да, али ето. Можело сега веќе се живам нормално. Онака, кога ќе... Да, со високо дури. Чудно ти е, ако не е, ако не си на високо. Да. Светла, ти, односно, она генерација која што бивте на тие избори во Македонија, екрановите избори за убавица на Македонија, бивте некоја златна генерација, затоа што може би и немаше премногу избори, а и немаше многу телевизии, немаше многу списанија, но и без разлика на се, мислам дека тие беа и вродија со најголем квалитет. Многу девојки од таму ја имаа својата појдовна точка за да станат, нели, познати модели, познати водителки и така натаму, дел од јавниот свет. 95-та година беше прва придружничка на изборот за Мис на Македонија и сите со нетрпение ги очекувавме тие избори, затоа што беа навистина едно грандиозно шоу. Дали тоа беше дефинитивно појдовниот момент за избор на твојата професија? Токму така. Значи, јас 90-ти... Јас уствари на тој екранов избор на Мис на Македонија учествував два пати. Значи, 94-та и 95-та. 94-та година беше тоа кога победив Мис на Гостивар и автоматски веќе бе влезена во кругот на, нели, на финалниот избор за Мис на Македонија и тогаш освоив титулата Мис Фото, фотогеничност, како најфотогенична девојка. Да, имаше такви некои титули, шарфант на фотогенична и така натаму. И јас го искористив тој период од една година, каде што запознав многу луѓе од тој свет, меѓу кои господинот Марио Липша, кој што мислам дека е виновникот за мојата професија, односно мојата кариера, како и запознавањето со Мики. За таа година дена јас работев константно, значи ме вика, работев реви, доаѓав тука, работев снимања, некои беа доволни да веќе во 95-та година јас максимално бев подготвена да они сами ме повикаа на тој избор. Веќе немаше она полуфинале избор, меѓутоа само бев поканета од нивна страна и јас се чувствував максимално подготвена и физички и психички, да кажам, спремна. И ете, влегов во тоа финале, 7 дена караван из Македонија имавме, така се организираше изборот. Во повеќето градови бе фаворит. И чудо не победи, но некако... Тој беше актуелен, мислам, ете сите тие кои што беа присутни го следеле тој избор, беше така малце специфичен. Тоа што имаше малце... Жирито беше за затворени врати повеќе од 45 минути, после тоа јас дознав што се размислувало, што како беа изреволтирани повеќето од од нели присутните и од членовите на стручното жири, меѓутоа ете, јас. Но ти на крај направи успешна кариера, без разлика. Да, задоволна и од таа титула, бидејќи после известно време ме поканија самите екрановци да јас ја представувам Македонија на некои од престижните интернационални избори. Ете, јас си покажав колку... И си направи кариера, и се веќе историја другово. Да, и мислам не се кам воопшто, не ми е криво што и прва придружничка бев. После тоа имаше многу избори во Македонија, бев мислам мисовите, бев на многу избори учествував. Едно од најдрагите титули ми беше Мис на Балкан, тоа беше 96-та година, значи освоив титулата Мис на Балкан. Тогаш Пармалат беше генералниот спонзор. Имав покана, бев кај нив, снимав неколку реклами за нив во Италија. Краток период бев таму, нешто исто така работев, снимав, меѓутоа не останав да работам, иако имав покана да работам таму. Се вратив во Македонија. Се вратив, да, бидејќи на мој 18-19 години не се чувствував, не имав позади мене едноставно грб. Сега ние, нели, како модна агенција, ја даваме поддршката на нашите модели, да кажеме, кога одат да работат во странство или да учествуваат на тие интернационални избори, меѓутоа јас тогаш бев сама и некако, ете, не бев храбра за да останам да работам таму.
Светле, вашиот пристап тогаш, знам, зборував и со Сани Богдановска и она е таа некоја прва генерација на модели во Македонија. Зборувавме за тоа време тогаш и за она време сега. Тогаш имавте многу помалку услови за работа, сами се спремавте за ревиите, бевте помалку манекенки на број, но се знаеше кои се манекенките во Македонија. Но некако, мислам дека мене, бар така ми личи, имаше поголем професионализам. И поголем професионализам и поголема слога меѓу нас, значи не се чувствуваше љубомора, завист меѓу нас и помагавме едни на други. Точно така, значи бевме буквално да се изброат на прстите една група таа која што работевме редовно и постојано, мислам дека секој викенд имавме настани. И настапи реви. Сами се снаоѓавме, значи и во однос на шминка, фризура, превоз, нелеве, јас па така, јас од гостивар често патував, нели сама си обикувам. Имав желба, значи желбата ми беше така што јас сакав да работам, ја сакав таа работа и не ме интересираше, мислам во ниедно време брат ми, татко ми ме префорлуваа со кола до тука да дојдам, бидејќи желбата надминуваше се. Ти беше тешко малку да се приспособиш дека одеднаш од својата фамилија, од еден фамилијарен живот, од еден поинаков живот, влегуваш во јавен живот, кој што е многу поразличен. Имаше моменти кога ти беше, например, тешко, имаше некои такви моменти по... Се е гламурозно на сцената, нели? Вие изгледате како принцези, убаво сте облечени, секогаш убаво нашминкани, грациозни, но во тој свет има и поинакви моменти. Па да, тоа беше период кога јас и дојдов тука во Скопје да студирам, значи тој период беше, како и да е, сепак се одвоев од семејството и навистина се плашев, значи се плашев затоа што се случуваше нели секакви се јавува, секакви секој настан ти приоѓа, нели сакаат да те фотографираат, сакаат да снимаат со тебе, меѓутоа никако се држев. Не знам, можеби ете воспитувањето домашно така ме наведе на тоа и внимавав, многу внимавав. Пак ќе кажам, ние работевме, значи, за да го постигнам тој успех, за да станам, да кажам, позната. На вистина работевме. Имавме неколку тие менаджери кои беа низ Македонија, па работевме дури во дискотеки, се реви и правевме. Тоа на вистина е тешко. Ама, ете, патот тежок ми беше за да стигнам до врвот. Во смисла напорно работевме. И трпеливо. Да. Немаше некој квантен скок од еднаш. Сакам да направам компаранција од сега, да кажам. Сега веќе нашите модели буквално се имаат. Они треба само да се појават на сцена или да се појават на снимање спремни, обезбедено од наша страна, значи буквално за ништо не треба да се замарат и да губат време. А имам впечаток дека се малку повеќе разгалени. О, да. Некако пристапот, веројатно и новите генерации тоа си го носат, пристапот е малку непрофесионален и покрит тоа што ги имаат сите услови. Знам дека ти и Мики, сите оние луѓе кои што се во вашата агенција сум ве гледала, ги третирате буквално како да се ваши деца. Ги учите на професионализам, ги учите како треба да се однесуваат со клиенти, непосредно со публика, со новинари. Вака сега, да се надоврзам малце за предходниот муабет, токму причината нели беше да отвориме агенцијата заедно со Мики да пробаме, значи... А тоа е посебна етапа во емисија, ќе ти дадам како почнавте, ама ако да ви подобрази се. Да, не, ете, бидејќи нели ние... Ја начнавме темава. Почувајќи од нашето искуство, кога немавме да се снаоѓавме сами, причината беше, ете, ајде да заеднички да овозможиме модната сцена да искачи на неколку скали погоре, во однос на барем во тој дел, нели да се грижиме околу моделите и така. Инаку што се однесува до ние имаме обука, нели два пати годишно во нашата агенција, курсеви за манекени и фотомодели, каде што нашите членови ги учиме како да се однесуваат на писта, како да се однесуваат пред фотообјективот, пред камера, значи курсеви за манекени и фотомодели. Сето останато во однос на тоа на професионалноста, дали она касни или е не е подготвена или е, тоа мислам дека сепак е домашна култура и домашно воспитување. Ние тука не можеме да влијаеме не знам колку, меѓутоа им се укажува дека сепак доколку избрале да работат во професионална агенција како што сме ние, бидејќи 15 години обстојуваме во Македонија доста успешно и
тоа не е сепак на нас професија. Значи, ние живееме од тоа. Иако за повеќето, мислам дека за сите скоро членови во кај нас во агенција, тоа е хоби. Пред се, нели секогаш е тако, школото, дома били велат, факултетот, ето, така. Да. Сепак сакаме, значи, и они да се професионални кон работата, кога работат веќе со една таква професионална модна агенција. Сакам да зборуваме за студиото Црнокрак, од самите почетоци, од онака идејата од каде изникна и зашто го направивте и како успевате да го одржите 15 години, но ќе пиеме малку винце. Ајде, отходно, може. Да си ми жива и здрава и ќе слушаме убава македонска музика. Припле и бенд, они се бенд, али се двајца, не сакаа да ги викаме дуо, момци. Спремни сте? Спремни сме сега. Убаво сте дотерани денеска, ми се свиѓа. Добро е. Ајде да уживаме. Имаш очи како океан, поубавен свет ги нема знам, само да те имам се видал. И да те имам се видам, кој ќе те видам, ветувам, дека се ќе направам. За нас времето лета, на нас љубовта чека. Нема ден, нема ног да не мислам на тебе кога лето доаѓа. Нема ден, нема ног да не мислам на тебе кога лето доаѓа. Те сакам, ти признавам. Како искра љубав моја си, како слика убава си ти. За очи рај, за душа лек, веселе минута е лек. Твојата коса на кокос ми мириса, твојата насмевка мене ме опива. За нас времето лета, на нас љубовта чека. Нема ден, нема ног да не мислам на тебе кога лето доаѓа. Нема ден, нема ног да не мислам на тебе кога лето доаѓа. Те сакам, ти признавам. Нема ден, нема ног да не мислам на тебе кога лето доаѓа. Нема ден, нема ног да не мислам на тебе кога лето доаѓа. Те сакам, ти признавам. Благодарам, момци, одлично звучите, како што изгледате. Светле, студио Црнокрак постои веќе 15 години. И кога веќе сфативте дека на пазаров недостасува професионално студио кое што ќе прави нови кадри, спремни, кои што ќе имаат на кого да се потпрат и така натаму, го направивте студио Црнокрак. И ако сите велат дека кај нас нели не се живее од модата, не се живее од манекенството, не се живее од ова, не се живее од она, вие сте некако одговор на тоа дека може да се живее ако се работи професионално. Така. Па со оглед на тоа дека веќе те функционираме успешно 15 години, самото по себе си го кажува нели своето. Не е едноставно. Како што кажав нели јас и ти, причината беше ете токму поради тоа, значи да им помогнеме да се да се грижиме максимално за моделите, едноставно да не се најдат во ситуација кога ние сме биле, како ние кога сме почнале. Значи да им биде од обезбедено буквално се, а они само да дојдат и да го направат своето, односно да снимат и да се појават на писта. Нели, најтешко е да се работи со луѓе. Најтешко. Нашата агенција бројува, значи, имаме околу 400 дечиња, почнувајќи од 5 годишна возраст. Машки модели имаме околу 150, а женски околу 200, 200 нешто, зборувам за оние кои што
можат да работат, нели, во моментот. Два пати годишно ги одржуваме тие курсеви за манекени и фотомодели, каде што се појавуваат, нели, нови лица, од кои што тие лица можат да се искористат и како, нели, дел од нив, како манекени, некои пак како фотомодели, доколку не ги исполнуваат условите за манекени, потоа како хостеси, презентери. Значи, ние сме модна агенција која што не работиме само модни реви и фотосесии. Значи, вклучуваме тука и разни настани, ивенти, промоции, презентации, едиторијали, снимање на филмови, документарни филмови, музички спотови, рекламни спотови. И некој така, полесно за луѓето кои што, нели, работат маркетинг, кога треба да се најде убава девојка, убав модел, еве, без разлика машки, женски, знаат дека постои студио Црнокрак, не мора ни да шетат по улици па да бараат некое убаво лице и да го приспособуваат за на екран. Кога спомена дека работите и со најмладите генерации, тоа е многу специфична работа, значи тука треба да имаш и педагошки пристап и треба, нели, да си малку, да си надарен за тоа. Имате, во поново време имам впечаток дека младите родители сакаат своите деца ги направат вундеркид, значи ги носат на шпански, ги носат на манекенство, ги носат на сите можни спортови и своите амбиции некако ги рефлектираат на нив. Што правите во такви моменти? Добро, има секакви родители, да кажам. Да, меѓутоа, децето си, дете веднаш се приметува кој дете го сака тоа и кој дете сака да доаѓа на курсеви, кој не, односно кој родителот го форсира. Тоа се гледа. После неколку часови ќе се види дека детето не сака да доаѓа, мада што тоа ретко ни се случило на нас. Претежно, нашите манекенчиња обожаваат, особено кога јас сум им учителка. Добро, и кој не би сакал учителка како тебе, Светле? Не, навистина е тешко, меѓутоа мислам дека задоволството е, не знам, нема цена. Да работиш со такви дечиња, поготова јас ги сакам, многу ги сакам дечињата, и не за джабе ми е мојата професија. Малку ми не знаат дека јас сум по професија акушерка. Значи, сека... Јас тоа го знам, заборев да го најавам, да. Мојте гледаш. И знам дека никогаш не велиш никогаш во врска со таа професија. Да, да. Не знам, ете, посебно дечињата ми се слабости, знам некако со нив да имам трпение, знам да ги сослушам, знам или да ги анимирам кога ќе осетам дека им е досадно и навистина секогаш разделбата кога завршуваат тие часови курсеви ни е така некако тешка. Колку од нив процентуално, на пример, еве да речеме од една генерација, остануваат во оваа работа? Не мора да се оние најмладите, зборувам за овие веќе што се тинејџери, што можат да скоро да станат модели. Па добро, сега се додека се тинејџери, нели, додека се уште се развиваат, нивното тело трпи промени. И може да се случи да, ете, од 11-12 годишна возраст, девојката порасне и навистина стане топ модел, да кажам, или убавица, која што, ете, сме ги имале тие примери. Некогаш па се случува обратно, нели, на 12 години ја гледаш висока нога, тенка, девојка, викаш ова девојче ќе биде топ модел, меѓутоа ете, со тек на годините останува дали висината, се е генетика во прашање. Меѓутоа, да кажам, повеќето од нив работат. Значи, пак ќе кажам, не мора сите секогаш да бидат манекени и фотомодели. Си се нашле себе си во некој дел од ете тоа што таа сфера која што моното студио Црнокрак работиме. Дали како хостеса, дали како водителка, да кажам, затоа што повеќето, не, навистина, еве, повеќето од познатите водители, водителки кај нашто се биле, почнувајќи, нели, од Гоце, од Алфа телевизија, Јована Стојменович, не знам уште кој, сите тие биле на еден начин како модели од студио Црнокрак. Да, им се пружила можноста, добиле понуда, нели, од кај нас ги виделе, добиле понуда, ете, така токму за како водители. Така. И ти стана, ете, и презентер, и дел од, да речам, овој естраден живот, иако, нели, беше предодредена да станеш. Но не секогаш сите модели и манекени стануваат, да речеме, водители, презентери и така натаму, затоа што, нели, треба да имаш и плюс некои особености и карактеристики. Ајде да зборуваме малку за таа тема. Ти си дел од Алса телевизија, работиш во информативна програма, таму се сериозни теми. Иако и таму супер се снаоѓаш.
логично беше некако да бидеш дел и од таа професија, затоа што беше модел? Никогаш не сум помислила дека ќе го работам тоа. Па не, како што кажав, како мала, сакаш да видам... футбол да играш, да копачки сакаш да ти да... Да, добро, и тоа. Да, меѓутоа сакаш да видам докторка, нормално. А, добро. Докторка, ет, завршив она што го сакав. Колку пациенти сега, таа што мислам, знаеш? Па колку добро, може би ке работам тоа. Добро. Никогаш не се знае. Ова со презентирството, случајно, значи, ме поканија да бидам на една телевизија презентер на спортски вести. Јас таа понуда, да, некако одеднаш ми беше и го, кај сега јас, да, спортот го сакам, дома постојано следиме спорт, спортуваме, нели физички сме активни, меѓутоа сега презентер на спортски вести, меѓутоа, така ми заигра црвот, ми беше некако предизвик и прифатив. Прифатив, значи почнав да водам спортски вести, нормално претходно бев на обука за нели како дикција, дикција да на говорот се и ете почнав со спортските вести за да после тоа добив понуда и на нели да ги читам и информативните настани. И така пробав и со тоа и некако ми стана, не знам, го ја засакав таа професија. Дадов се од себе и мислам дека се пронајдов и во тој делот. Само се питали што некој шоу да направиш? Па не, не, имав јас, искрено имав понуди како водителка на емисии, меѓутоа не знам, тоа никако не се пронаоѓам себе си, не. Може би можам, ама... Ајде, рано е да. Да, да, кога ти оставаш простор на акушерството, значи имаме време и може. Никогаш не се знае. Светле, секогаш, односно си била дел од многу како заштитно лице на многу брендови во Македонија, нешто како производи, нешто како модни брендови. Колку е битно моделот да има карактер, односно брендот да го одбере за да прати некоја порака. Затоа што има многу убави девојки кои што немаат харизма. Точно. Тоа е многу битно. Тоа е нешто што се раѓа, тоа е нешто... Или ќе добијат реклама или ќе добијат антиреклама. Значи многу е битно. Јас до сега сум била заштитно лице на неколку брендови кај нас тука во Македонија и мислам дека успешно сум ги представила и сум ги презентирала онака како што они го замислил, може би повеќе од тоа. Сепак тоа треба да е внатре. Значи, или го имаш, или го немаш. Колку и да се трудиш, ако го немаш во себе, мислам дека може би само еден дел може да го покажеш, меѓутоа сепак е тоа генски, ке кажам. Има врска и со имиджот на самата личност, која што е, да речеме, бренд лице? Нормално дека има. Имиджот е многу, многу важен, затоа што имиджот како имидж ја представува личност, односно го представува карактерот на личност. Так правиме музичка пауза, пиеме винце, слушаме убава македонска музика и продолжуваме мојот умилен дел од разговорот е приватниот живот и се она што се вика Светле, далеку од рефлекторите. Што и да ми каже, она ме лаже, она дрско лаже. Како ме вози, добро баш ме вози, а јас не ја рози, посела од рози. Макар ме зеза, макар ме лаже, макар ме вози, за не ја само, за не ја само, посела рози. Макар ме зеза, макар ме лаже, макар ме вози, за неја само, за неја само посела рози. Без неја болувам, страшно, страшно болувам, па и дозволувам, свашта и дозволувам. Не сум не зајубен,
Стварно не съм залюбен, може би сбудален, само малко сбудален. Макар ме зеза, макар ме лаже, макар ме вози, за нея само, за нея само пустела рози. Макар ме зеза, макар ме лаже, макар ме вози, за нея само, за нея само пустела рози. За малку ја исекла ке станавме да ја изиграме песнава. Ама ја мислам повеќе да ја испееш, ќе тера тебе поја. Да, да, да. Сигурно. Светле, ајде, една убавана тема, приватен живот. Добро, не сме контраверзни, затоа што и нема ке тебе контраверза. Се е некако убаво, се е некако си оди така складно, си тече. Ти и Мики се запознавате на модна ревија. Токму така. Па каде на друго место? А, логично. Се запознавате на модна ревија и некако еден машки модел, еден женски модел, така убави, млади, срекни, ентузијасти, стапуваат во врска и се друго знаеме веќе за вас, го правите добро тоа веќе многу време. Некако замислуваше дека во својот живот ќе имаш партнер кој што ќе биде баш од таа професија, па иста професија, па нешто заедно ќе работите? Па не. Искрено не знам, не сум имала некое размислување каков ќе ми биде мојот брачен партнер. Меѓутоа, ете, се случи токму на ревија. Марио Липшан, или како што го кажав, е виновникот на нашето запознавање. Модна ревија имавме во Битола, тогаш се запознавме, Мики дојде да ме земе, нели јас и уште неколку девојчиња манекенки кои што требаше да патуваме и така. Се случи љубов на прв поглед, да кажам, да. Во што бил на прв поглед, значи мора да го памтиш моментот. Така, се сеќавам дека беше уште кога одевме за Битола во колата, имаше Мики Пунто, јас седев позади него и нели оп, со преку ретровизор, онака си се... Така филмски, филмски погледот на ретровизор. Погледите ни се сретнува и така, уште од тој момент, значи, половина час од како влегов во, во колата, почнавме веќе да си разменуваме погледи. И така, после тоа како доаѓаш, нели вечерта бевме заедно сите, ревијата, па после тоа имаше како забава, па мислам интересно. И така, од тој момент почнавме постојано да се слушаме, па ајде кафе, да се гледа, да ме малце глумеше малце на почеток. Он на тебе? Нешто лјуд, па после тоа јас се сврте во обратно, више кога почувствував дека, нели, му попушта, да, попушта, да, односот, да, према мене, па почнав јас нешто да глумам. И имаше еден интересен момент, уште не бевме, нели, во врска, да кажам, врска, да. Бевме на ревија, дали во Штип, мислам, дека бидејќи често патувавме тогаш во Штип, имавме реви. И јас и он како нешто подкарани, не правиме муабет. И се качуваме на проба, генерална проба, сите средиме манекените, као јас требаше до него да застанам. Во моментот јас него видов задниот дел од пистата, значи промашувам со ногата, паѓам назачки и го повлекувам и него. И они како паѓаме, јас он врз мене и тука сите, нели, аплауз за него што ме спаси, па така се најдовме во една ситуација, па се насмеа, мислам, се смиривме тогаш и така. Добро. Интересни моменти. И така, нели, нашата љубов ја крунисавме во брак, веќе 20 години сме заедно. Плотно тоа се нашите две прекрасни киркички, Моника и Нина. Моника има 18 години, Нина има 5 годинки. Светле, мислиш тоа, самиот факт што Мики е дел од модниот свет, беше плус за тебе и за твојата професија, за тоа што знаеме дека, нели, живееме во Македонија, Балкан и слично, тој беше твоја поддршка и твој потик да работиш и да се трудиш, предпоставувам, и повеќе да бидеш дел од овој моден бизнис. Може би, ако имаш супруг, да речеме, што работи нешто друго, што не ја разбира твојата професија, мислиш дека ќе ти беше малку потешко? Па мислам дека да. Сепак предност е тоа што двајцата работевме на истата работа, двајцата го познававме светот на модата, кругот на истите пријатели, соработници. Мислам дека тоа многу влијае. Разбирањето сепак е многу значено за да обстои една врска и еден брак. Бидејќи, мислам дека како
оваа работа, оваа професија е многу специфична. Mm-hmm. И ако едниот од нас, поготово ако женското се занимава со оваа професија, машкото не, мислам дека тие недоразбирања, љубомори сепак мора да постојат доколку mm-hmm. нели постои љубов во да, и затоа брзо се откажуваат од таа работа. Да, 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 да. Мислам дека ете предноста токму е тоа што двајцата сме во тие води, двајцата го работиме истото, знаеме што е горе доле или кај сме, што сме, си помагаме, особено поддршката еден кон друг. Беше многу важно и кога работевме реви заедно, да кажеме, јас сум сигурна еве и до ден денес дека секоја критика е наискрена од mm-hmm. од Мики и од мене или кон него, било тоа да е позитивна или негативна. Така да секогаш се советуваме и се нормално поддршката си помагате е тука, во ова да. Што го работите. Токму така. Имаше некои предрасуди од околината, на пример, не знам, оние злобни јазици во смисла е Мики е секогаш со убави девојки околу себе или на пример на Мики е Светле секогаш со убави момци околу себе или убави луѓе околу себе. Имаше такви моменти, имаше такви некои. Мора да постојат тие mm-hmm. моменти, нели доколку се додека си во тој свет на познатите, мислам дека дури понекогаш е добро кога зборуваат за тебе, значи дека mm-hmm. те следат, нели обстојуваш, да, нормално до граници на нормалата. Имаше, са не некои, не знам, работи кои што претерано некои што би ме генерално немало некој трачење или не, да, немало нешто генерално така, меѓутоа има. И нормално е да се зборува, меѓутоа пак ја кажам... Како се заштитувате од тие работи? Па не знам, тоа ни стана како дел од секојдневието, mm-hmm. дел од работата, мислам дека mm-hmm. тоа си го сваќаме ете така. Како дел од работата, на почеток имав реакција, јас особено, mm-hmm. нели, кога сепак дојдов од мало место mm-hmm. и така некако, ми беше тешко, реагирав, знаев да изреагирам, зашто криво ми беше, мислам, пак ќе кажам, не биле mm-hmm. тоа нешто, не знам какви трачеви ни муабет, ама да, секогаш сакаш да биде се нај-нај. Mm-hmm. Да им докажаш така на луѓето дека не е така како што они размислуваат. Да, сватив дека мора да има понекогаш и такви некои мали работи кои што mm-hmm. сепак сме дел од јавниот живот и мора така, да се ги сватиме како дел од нашата професија, да кажем. Поврзани секогаш. Светла, имате две прекрасни керки, Нина и Моника. Моника е веќе голема девојка, 18 години. Мислам, нека беше дел од некои реви, детски. За Нина не знам, но има потенцијал да го задржи вашиот бизнес, да го работи понатаму. Така, Моника имаше, значи, заврши курс кај мене. Кај мама, строга беше? Строга беше ти? Најмногу према неја. Нормално. После тоа ми помагаше, значи беше на реви, учествуваше mm-hmm. на детски реви, снимаше неколку рекламни спотови. Сакаше да го работи тоа, со тек на време потоа се преориентира на спортот, значи почна одбојка да mm-hmm. тренира. Има афинитет, сака, значи да се, иако не го работи се уште тоа, сака да се посебно фото, да се фотографира, тоа и е слабост. Сепак, како и да е, сметаме дека работата останува и на Нези и на Нина, како и да е. Мора да е тука некој да продолжи нашата работа. А Нина, да, сака да биде манекенка. Значи, Нина сака се да биде балерина и пејачка и се. Добро, мала е, уште не знае каде да се најде. Да, ама сака, како и да е, ние сме тука, нели, да ги поддржуваме во се она што ќе го изберат. Сакате да биде дел од јавниот живот? Значи, дали би им го препорачале јавниот живот како професија, да речам? Затоа што и двајцата сте во јавниот живот. Често пати сум слушала дека родители кои што се во јавниот живот ги советува децата како не, одбери нешто друго, тоа е тешко, напорно и така натаму. Па не знам, ние немаме некое лошо искуство. Јас mm-hmm. мислам дека убаво, ете, обстојуваме се уште. Мислам дека и повторно, доколку се случи да изберам која професија би работела, мислам дека повторно би го избрала манекенството и модното студио Црно крак. И мислам дека, пак ќе кажам, што и да е, ние сме тука и зошто да не. Не сме Холивуд, не сме... Пак така, е нас никако подруг. Помирно да, е, не е толку сурово. Да. Цеце, ајде да те вратам малку сега на студио Црно крак. Имаш, како смееш да признаеш, омилена девојка, онака, од... или неколку барем кои што онака кога успеале, кога направиле кариера, кога добиле титула на избор некој онака си рекла да тоа е тоа. Е ова е мој тип на модел на девојка. Е вака треба да изгледа Црнокрак модел и така натаму.
Немам омилена, да кажам, значи сите ги сакам буквално како што кажа на почетокот како свои деца. Значи тука сум да ги советувам, да ги научам, да ги поддржувам ете на тие интернационални избори, мислам на било каков избор на убавина и секој успех нивни е мислам дека двапати повеќе мој, односно наш. Преубаво е, мислам, задоволство е кога своето искуство го пренесуваш на помладите, особено кога ќе се вратат со некоја титула, со успех. Знаеш, буквално се гледам себе си преку нив. А често пати се враќаат вашите девојки со титула, со круна и така натаму? Па и веден, мислам, да бидам нескромна да кажам. Немој да бидеш скромна, треба да си кажеш. Минатата година имавме 28 интернационални избори, зборамото ние... избори од тинејџери почнувајќи, па машки и женски избори на убавина, а веќе сега, значи од почетокот на оваа година, мислам дека имаме исто преку не знам колку. Еве, само сега, еве оваа недела се вратија 10 титули освоивме со тоа што имаше избор во Банско на Малечки, значи мис Little Galaxy Princess, кој што се одржи, имавме три представнички од модното студио Црнокрак и сите три во нивната категорија, возрастна категорија, освоија, значи, ја освоија титулата. Каде ги чувате сите тие ленти, тие круни? Имате ли посебна соба во просторите на Црнокрак? Па имаме. Ќе направиме дополнително. Ќе направиме една документарна емисија, онака од премногу што ќе свети собава, нема да можеме да снимаме. Драго ми е што ете така имаме професионално студио кое што навистина прави и вади добри кадри и го представуваме манекенството како сериозна професија. Да, и нашите девојки и момци секогаш биле, мислам секогаш сме се представиле буквално како амбасадори на македонската убавина. Не те прашав, ова е Балкан и нели секогаш машките модели поинаку се гледаат, бар така јас имам впечаток, нели на момците кои што се занимаваат со таа професија. Имате доволен број на избор на машки модели? Па во последниве неколку години, за среќа ми само онака и бројката е изненадувачки по-голема. И мислам дека, може да кажам дека на самите курсеви кога се пријавуваат, мислам дека паралелно веќе го достигнаа бројти на девојчињата, односно на женските, машките. Да. Има интересот е голем. Тоа што имаше предрасуди као, еве, машки да се занимаваат со манекенство, моделство, добро, тоа е малку... Секаде тоа е, не знам. Меѓутоа, ете, имаме многу убави момци кои што ја сакаат таа работа, внимаваат на својот изглед, спортуваат. А денеска и повише внимаваат од жени, ве? Да, дури може слободно може да го кажам тоа. Метросексуалци се денешниве маши. Да. Од Гостивар си, дојде во Скопје многу млада, затоа што нашата емисија се вика Улица Македонија. Секогаш мора да те прашаме дали имаш умилен дел од Скопје? Или дали се сеќаваш можеби на првото доаѓање во Скопје, односно на еве првото доаѓање да живееш во Скопје. Онака судирот со големиот град. Имаше ли предрасуди, девојка е од провинција? Како се справуваше со тоа? Или пак немаше воопшто такво искуство? Па на почетокот кога дојдов едва и чекав да дојде викенд да си се вратам повторно во Гостивар. Да. Па беше се некако ми беше големо, се некако ми напорно. Беше ново, не можев да дали ќе се снајдам тука. Меѓутоа ете со тек на време со многу пријателите ми помогна во тој поглед, другарките се снајдов, ете. Не знам, Скопје има многу убавини, почувајќи нели од водно, од калето, од градскиот парк, од така, не знам еве сега изградено, да кажам, убаво ми е. Свој град веќе повеќе од. Да, веќе го чувствуваш како свој град. Да, да, да. Патуваш често за Гостивар? Па не, моите веќе се тука преселени, десетина години, како можда и повеќе, така да во Гостивар одам многу ретко, едино успат кога одам до Маврово, кога одиме на скијање или ете така на прошетка, знам да отидам до Гостивар, чисто да се видам со пријателите, со роднините, така да, меѓутоа многу ретко. Светла, што е следно што ќе изненадиш, можеби некоја кампања нова, не зборува маркетинг кампања или пак можеби ќе те видиме во породилните сали. Ќе те барам, ќе те барам, здравје Боже.
Да. Имаш некаков план, има нешто на повидок, може би со студио Црнокрак? Јас, студио Црнокрак постојано работиме, значи има постојано ново, кажав, интернационалните избори се во тек, постојано имаме, работиме си, работиме константно, значи тука сме и сега во моментов ни се уписите во тек за курсеви, новите курсеви за манекени фотомодели, кој сака слободно нека ни се обрати на нашата фейсбук страна, мојата или на Мики Црнокрак. Јас сум, нели, мојата работа како презентер си продолжува. Јас сум веќе втора година заштитно лице на Пробаланс, на компанијата Фармас. Пак ќе кажам како дело, како медицинско лице се пронајдов токму и како мајка, и како сопруга, и како дел од медицината во тие производи. Не застанувам, неуморно работам, Бога додека ми можам. Не застануваш. Или јас да ти дам некоја идеја да направите... Се чувствувам исполнето, да кажам. Па, така и треба и така изгледа. Да направите некоја ретро ревија, например, да ги соберете од манекенкиве, она ваша ова златна генерација, па да направите некоја во продукција на Црнокрак студио, некоја ретро ревија. Како што направија овие модели од 80-тите. Да, замисла ние тоа да биде, сега малце потешко оди, сепак, нели? Малце финансиската ситуација кај нас секогаш е проблем броеден. Сегуваш се проблем, некоја да, пречка инаку, прават. Да, идеи имаме многу, па зошто да не? Се надевам дека делот и идеи ке се остварат. Мислам дека за вас нема пречки, затоа што секогаш кога мислат дека не може од ова да се живе и да се функционира, вие баш го докажувате спротивното. Имаме многу идеи, меѓутоа времето не кучи, затоа што кога си сконцентриран само на една работа, тогаш може би е полесно. Кај нас има, нели, постојано работа, работа и сега, знаеш, да една работа да ја запоставиш, да почнеш да ја работиш и друго, па и тоа, нели, не е дел од професионализмот. Така да ќе биде, се надевам дека ќе биде и тоа. А си ја чуваш лентата од прва придружничка на Мис на Македонија? Да. Па да, Муни, Нина си играат постојано. А си играат, значи, имам околу, не знам, преку 15 ленти имам, круни имам, ет, така си играат со нив. Добро, ма како и дае се некако, некоја потврда за едно поинакво време, како поинакво функционираа нештата. Светле, ти благодарам што беше на улица Македонија. Неверојатно е колку енергија и харизма имаш во себе си. И баш ми е драго што постојат личности како тебе за да покажат како, нели, треба да изгледа една дама која што се занимава со манекенство во Македонија, затоа што, нели, секогаш со манекенството имаме и најразлични предрасуди. Да. Благодарам на поканата и на вистина ми беше преубаво, не знам, топлина, позитивна енергија. Инветивме на гледачите дека имаме позитивна енергија. Да пршти екранот. Ти благодарам што беше на улица Македонија. Сигурно се гледаме во некое наредно издание на улица Македонија. Може би ќе ни раскажеш некое ново животно искуство, некоја сосема нова професија. Може би од акушерството кој. Мислам дека сакаш онака, сакаш предизвици и никогаш не велиш никогаш, нели? Така. Секако, апсолутно. Благодарам уште еднаш и се гледаме во следна прилика. Сигурно. Драги мои, тоа беше Светлана Црнокрак. Се надевам дека успеавме да ја пренесеме целата позитивна енергија што ја чувствуваме тука во студиото, заедно со убава музика македонска и се разбира се она што можевте да го чуете од една убава приказна која што се вели Живот на Светлана Црнокрак. Останете ми со добро здравје, гледате Улица Македонија, останете на Сител 3 и гледате ги нашите репризи. Ве сакам. Падам цигара нова, во навика се лажам, од утре не пушам. По навика излегувам со мокра коса, по навика заборавам да ја изслушам. По навика те шекам во кола,
Осам по навика, не дехатаха мора. Низ улици, кога нема што, я забарам. На која живеш ти, по навика. Понекога сум бил и груб, ебе не викам не. Никој не свете цело време. Понекога со некој друг разговори во мене. Кого ја са ниту ти, него знае ме. Те чекам во кола. Како долајаш те сонувам. Очи отворам, но крај мене сепак те нема. И посол ти пасам заминувам. Понекогаш сум бил и груб, ебе не викам не. Никој не свете цело време. Понекогаш со некој друг разговори во мене. Кого јас, а нито ти, него знае ме. Не ми е тешко што сум сам. Тешко ми е што сум без тебе. Не знам како да го наречам. Други од во мене. Еднаш за секогаш да замине. Понекогаш сум бил и груб, ебе не викам не. Никој не свете цело време. Понекогаш со некој друг разговори во мене. Кого јас, а ниту ти, него знае ме. Кого јас, а ниту ти, него знае ме.